Прволигашот Кочани доживеа нов дебакл откако загуби со 8-0 на гостувањето кај Каменица САСА во меч од осмото коло на првата женска фудбалска лига. Повеќе јасно беше дека трите бодови ќе останат во македонска Каменица. Квалитетот е голем меѓу двете екипи, па Рударките лесно стигнаа до својата четврта сезонска победа. Шампионот Љуботен без проблеми славеше против Тиверие Брера, а тетовскиот тим беше подобар со високи 4-0. Шампионот продолжува да нижи победи и се наоѓа на врвот од табелата со максимални 21 бод на своето конто. Истатов забележа сигурна победа од 3-0 над Топ Гол од Битола на домашен терен, а пак Скопје со 0-7 го декласираше Фенерџијата Вардар на гостински терен. Колото ќе се затвори на 2 октомври со натпреварот во Струга меѓу АС Юнајтед и Речица. Во однос на самата табела, на врвот е Љуботен со 21 бод, втор е Скопје со 18 бодови, а пак со меч помалку на третото место е АС Юнајтед со 13 бодови. САСА, Истатов и Тиверие Брера имаат по 12 бодови. Топ Гол и Вардар имаат по четири бодови, Речица е претпоследна со три бодови, но со меч помалку, а на дното е Кочани со само еден освоен бод.